Јепа! Се вратив! Јуху! I'm back! Нормално, гледам дека државава не терат далеку без Министерство за комедија, мораше да се вратам. Козин киркузнит кај појдов. Тук сега ова друга држава е. Посвежа. Бррр. Да живее Северна Македонија. Бррр. Е, ај сега да препеиме све одново. Ајмо, ајмо, живо, живо. Кш, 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 кш. Идемо, северно македонско девојче. Ла, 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 ла. Абе, дали има? Не, нема, нема. Јер компромис, јеби га. Тоа е. И иш да не паѓаме во депресија дека сме го променале името. Не, Македонија не е името. Тоа е презимето, моминско. А ова Северна го зедовме од зетов, НАТО. Alright! Бидете среќни што ни дозволи да го задржиме моминското презиме. Готово! Ја маживте Македонија! Уш малце, ако почекавме, кутрата немажена ќе останеше. Никој уште неколку години, никој немаше да не е бават. Вака сега, од сите страни. Заев пресреќен, постигна компромис, но го задржавме идентитетот. Yeah! Заш можеше да ни стават претставки, надставки, од позади, од напред, без да имаме сопствен идентитет. Знаеш колку е заебано некој да ти го закачи, та ти да не знаеш кој си? Што ми се дешава? Кој сум јас? Кој си ти? Сега подруго е, до на продавница да појдиш, идентитет треба да имаш. Едно основно свое ја. Јас кога ќе појдам на продавница, отварам врата и бате полн сум со идентитет. Пукам од идентитет. Но, како што вели народната поговорка, нити среќата со пари се купува, нити пак со идентитет се купват кебапи. Па! Се гледаме утре пак во 8. Ај, чукни subscribe. Па, па.